При денешната посета на Прогресив Академијата на компанијата Мак Прогрес во Виница, претседателот на Стопанската комора на Северна Македонија, Бранко Азески, го најави формирањето на бизнис клубот Европа, кој треба да овозможи извесна европска перспектива на македонскиот бизнис. Во изјавата за медиумите, Азески прецизираше. Тоа е ново организационно тело во рамките на комората со кој што ќе треба да ги трасираме односите на приближување до Европската Унија и заедничките проекти кои што ги имаме и во досегашниот период, а ќе ги имаме и во наредниот период. Клубот Европа е составен од сите амбасадори на земјите членки на Европската Унија кај нас и од 15 истакнати бизнисмени во Македонија, така да тие еднаш месечно се состануваат и дискутираат за прашања што се од интерес за развојот на односите со Европската Унија. Осврнувајќи се на придобивките од бизнис клубот, генералниот директор на Мак Прогрес и воедно претседател на истиот, Глигор Цветанов, нагласи. Една, таа е дека ЕУ за нас нема друга алтернатива. Нашата економија е зависна од ЕУ, затоа што преку 60% од трговската размена е со земјите на Европската Унија. Нашиот извоз преку 75% е во европските држави. Така да ние тие бариери што ги имаме сега сакаме да се надминат. Да немаме утре затворени граници, да имаме слободен проток на стоки, слободен проток на луѓе и нашиот апел ќе биде тој од овој форум, да ЕУ што поскоро. На првиот панел, Единствениот пазар на Европската Унија, колку е подготвена македонската економија, на форумот на кој присуствуваше и градоначалникот на Виница Митко Костадиновски, зборуваа Глигор Цветанов, Живко Мукатеов од Алкалоид Скопје, Марија Канелопулу, прв советник од секторот за економски прашања во делегацијата на Европската Унија во Македонија, и Драган Тилев, државен советник за европски прашања. На вториот панел на тема Жени лидери во бизнесот и европската перспектива пред присутните зборуваа Симона Николова од Техно Гума Николов од Штип и Александра Филипова од Блек Бело Виница, Валентина Тасева од Семос Едукација Скопје и Озлем Чанел, амбасадорот на Кралството Холандија во Република Северна Македонија.